Екипата на Телевизија Стар, кога се работи за петок, е секогаш тука на градскиот пазар, затоа што петок е пазарен ден за Штип. Тезгите се тука, нашиот редовен соговорник, господинот Ваня Јованов, е тука, ќе ни зборува нешто повеќе за магданосот. Господине Јованов, ова, како што велите, магданос, дали ова е свеж? Па вака, воа е свеж магданос и е потребен секогаш и го има на нашите трпези секогаш. Зошто сега го користиме магданосот? Магданосот е многу работи корисен, а посебно дава посебно вкус на било која салата или чорба, што викаме ние штипјани, па се става и во јадењето. Добро. Е, сега вообичаено, кога се сади, кога е бербата, бара ли посебни услови? Да кажам дека магданосот го има преку цела година прво. Е, сега, тој се сади еднаш, а се жнее најмалку три-четири пати. Кога се сади? Па може да се сади кога сакаш. Ако имаш доволно место, покриено место, да го заштитиш од мраз, од тие работи. Инаку он многу и не мрзне, отпорен е, ама треба сепак малку да ја заштити. Добро, бара ли посебни услови или? Па, услови се знае. Добро да биде подготвена почвата, да има подѓубрено малку ѓубре, вештачко ѓубре, а пожелно и природно. И он сака природно ѓубре. Добро, колку време треба да помине за да, еве, овој магданос стигне тука на тезги? Стигне, треба најмалку 3 месеци. Дека да никне, да потера, да порасне и да можат луѓето да го жнеат. Бара ли посебен третман, да речеме полевање, нешто додавка или? Вода најмалку, вака сега, на 3 дена еднашка да се полева, кога треба да се бере, претходно треба да се полее, за полесно да се кубе, и оти они го кубат, па после го кратат тука воа, сечат го и го врзуваат. Како јас ќе знам дека ова е квалитетен магданос? Вака сега, јас многу пати сум кажувал, за квалитетен магданос многу најлесно да се предвиде, кога ќе го истругаме вака, истрламе, што викаме га, и тоа што тој мириса. Да, има. Се активира мирис. Значи, инаку не можеш да го познаеш вака дали тоа има мирис или не, ако не го активираш. Има интерес, колку е цената? Цената е 30 денари или две за 50, даваме обично, а има интерес голем. Дали може магданосот да биде и лек? Па, јас сум слушнал дека може и многу луѓе го зимат, посебно го зимат за шеќерот, го користат како чај и за други работи не сум, ама веројатно го зимат и за лек. Во продолжение, ова се цените на останатите производи од Штипскиот градски пазар. Тиквички 25 денари за парче, тиква 40, краставици од 20 до 35, пипер од 50 до 80 денари за килограм, карфиол 60 денари, јаболка 30 до 60 денари за килограм, круши 100, јаболко јапонско 50, спанек 50 и прас 400 денари за врзоп.